Да се мотивираат граѓаните да бидат одговорни кога посетуваат ресторан и конзумираат алкохол, да не ги загрозуваат својот и животот на другите учесници во сообраќајот е целта на кампањата за безбедност во сообраќајот, насловена "Ги возиме одговорните". Со оваа кампања ќе се мотивираат граѓаните да бидат одговорни кога посетуваат ресторан и конзумираат алкохол, односно да не управуваат со моторно возило. Како награда за тоа ќе добијат гратис ваучер за такси возење во износ од 100 денари. Со секоја онлайн резервација направена преку restorani.mk, гостите ќе добијат ваучер во ресторанот. Градоначалникот Петре Шилегов рече дека град Скопје реши да го поддржи овој настан заедно со АМСМ и Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата, од причина што безбедноста на учесниците во сообраќајот во Скопје е во редот на врвните приоритети на градот. Шилегов додаде дека многу загрижуваат бројките на пијани возачи во нашиот град. Пред некој викенд дури 500 возачи беа фатени како возат под дејство на алкохол. Со вакви бројки воопшто не е ни чудо што сме на дното на листите на безбедност на улиците во европски рамки. Можноста на нашите сограѓани кои имаат резервација преку ресторани МК да користат бесплатен такси превоз за враќање дома по добрата забава во некои од скопските ресторани е одлична прилика ваквата реалност на скопските улици да ја промениме. Шилегов истакна дека граѓаните на Скопје мора да заборават на своите автомобили кога конзумираат алкохол. Јавниот превоз работи до доцна во ноќта. Такси цените се релативно ефтини во споредба со другите европски градови, а сега се нуди и можност за бесплатен такси превоз. Ристо Манчевски, секретар на Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата, рече дека истражувањето кое го спровеле минатата година покажало дека од анкетираните возачи 85% изјавиле дека некогаш управувале моторно возило под дејство на алкохол. Ваквата бројка е загрижувачка и токму затоа вакви активности се неопходни со цел отрезнување и подигање на свеста за опасноста од управување на моторно возило под дејство на алкохол. Републичкиот совет како партнер во оваа кампања ќе реализира голем број на активности од изработка и дистрибуција на едукативни материјали, организација на јавни настани во гостителски објекти, организација на едукативни алкопатроли и голем број други активности со цел едукација на учесниците во сообраќајот за влијанието на алкохолот на способноста за управување на моторно возило. Манчевски додаде дека според статистичките податоци од почетокот на годинава околу 40 лица го загубиле животот во сообраќајни несреќи.